информира председателот Радев за разговорите што ги имаме во рамките на Обединетите нации за проблемот на нашата соседна држава со нашето уставно име. Нашиот став е дека решението мора да биде во рамките на Обединетите нации и да се темели на основа на повелбата на Обединетите нации, резолуциите на Советот на безбедност, времената спогодба што ја имаме со Грција и со пресудата на Меѓународниот суд, каде ги објаснува сите спорни прашања во овој, да го кажеме, спор на Грција со нашето уставно име. Така што остануваме посветени да најдеме решение, но тоа решение не смее да биде на штета на трети држави и да ги вовлекуваме трети држави во овој билатерален проблем што го има Грција со нашето уставно име.